Време за излагане. Време. И така ви велям, јас сум добар, се надам дека сте вие добри. Одиме со третиот дел. Кога видов дека све може да се употребува, све да се злоупотребува, видов една работа што тоа што се злоупотребува, ко лепак ги држите. Залепени се занизе, испреплетени околу тоа и нигде не мрдат. Злоупотребените работи беа залепени за вина и осуда. Што ќе се случеше со девојчето што дечкото скокна низ тераса? Таа му рече: не те сакам, до крај на живот ќе ја носеше вината. Дали ќе можеше да живее со таа вина? Дали може да се спаси од таа вина? Дали може да не биде осудена? Вина, осуда. Вина, осуда. Осуда. Сега ќе изрецитирам неколку стихови од мојот најомилен автор, кој го славеше животот и покрај тоа што изгуби и керка, и синови, и деца, и жена, тој ниеднаш не го прогона, туку го славеше и кога беше најтешко. Рамидран Трагоре. Дувнете бури мои и откинете ме од моите котви. Од овој момент нема да бидам веќе поносен за судот за доброто и злото и ќе ги истресам сите мои знаења. Ќе ја скршам капката, садот со солзи и свето ќе ветам дека пијан в понор ќе одам. Ќе се искапам во пената на рујното бисерно вино и свето ќе ветам дека пијан в понор ќе одам. Ова го изрецитирав затоа што сакам да ви кажам и луѓе кои толку го прославувале животов имале криза. Тој веќе не сака да е поносен за судот, веќе толку му е смачен од судења, обвинување, веќе толку му е прекувала дојдено што сака да се искапи во пената на рујното бисерно вино, да го искрши садот на секавањата и да оди пијан в понор. Судот и вината се две тешки работи со кои ние треба да се соочиме, со кои секојдневно се соочуваме. Дали има слобода? Дали можеме да бидеме слободни? Дали девојчето можеше безгрижно да живее затоа што знае дека таа не е крива? Можеше. Дали ќе се обвинуваше до крај на живот затоа што тој скокна од тераса? Можеше да се обвинува. Таа не беше крива. Ако јас возам кола, ако ме застане сообраќаец и ако немам никаков прекршок направено, немам вина. Треба да знаеме кога не обвинуваат, а не сме криви. Треба да знаеме кога сме виновни и да ја признаеме вината. Така овој трет чин е ослободување и така со шупелката се свирија песните Платно избелено, Огледалце
прегрнати огледалца, Роза, Изгубениот град, Вечниот град и Те препознав. Платно избелено е песна каде што се прашувам дали треба да верувам во љубов или да престанам да верувам. Огледалце е песна каде што се опишани работите каде што на кој суд да ви изнесе, за тоа нема никој да е крив. Никој не може да види обвинет за искреност, за милост, за трпение. За овие работи нема суд. И да ве судат, можат само да се сликате ништо повеќе. А ако не сте вакви, тогаш треба да се признае грешката и пак никој не може да го осуди. Потоа следи Изгубениот град и Вечниот град. Изгубениот град е за сите што мислат дека сексот е јадење, а не е зачина. Водењето љубов е јадење, сексот е зачина. Изгубениот град и Вечниот град се песни за некој што вика секој ден граф не се јаде. И нормално не јаде секој ден граф, јаде ти јаде. А зашо не викат секој ден се диши? Зашо не викат секој ден леп се? Зашо не викат секој ден вода се пијат? Значи може да биде човек верен. Па ако не е вкусно, не диши тоа. Представи до овој момент. Дишењето е вкусно. Водата е вкусна. И ракијата е од време на време вкусна. Тука е песната Роза, каде што е опишан најголемиот проблем на овој свет. И коренот на сите зла. Себелюбие, суета, сребролюбие. Следува песната Те препознав, каде што танцот, другарството, пеењето, искреноста се тие работи што го слават животот, но и работењето, за да може тоа да се прави. Сега ќе ви изрецитирам песната Платно избелено, а после ќе го замолам Ристо со својата група Света Софија да ја освират Билјана Платно белеше, затоа што е и охридска песна, а и е песна што ќе се надоврзи на песната Платно избелено. А пред да изрецитирам Платно избелено, сакам да кажам една работа што ја слушнав пред некој ден, дека Бог да ви е Русе. Русе е девојка од Вараш, што перела платно пред мостот таму. Џоџи бил тој што кајче што се возел и што ја гледал и што ја меркал. Така да платно се белело и овде. И има извори и овде и тамо. И некој вика таа била несрекна љубов, а имало и некоја Јована што била срекна љубов. Така да Платно избелено ќе изрецитирам со тоа што ќе опеам Јована, ако е песната за Билјана напиша. Алпинција ги облеков, затоа што
песнава е и минато и сегашно си иднина. Така малце да ве вратам во минатото, а и благодарност до баба ми, која е жена од село, која кој сум се родил, 15 км пешачела по снег, за да може да ме види. А другата баба живееше во Струга, така да комбинација ќе направам. И опинци и кондури, битно да не мислам дека опинци се чизми, тоа е најбитно. Почни, а? Мој удар. Платно избелено. Седам крај извориве, гледам чиста вода, жубори се слива. Извориве од дамнина, Јованови се викаат. Јована мома убава, покрај извориве платното свое го велела. Седам крај извориве, гледам патник забрзано наближува. Доаѓа од минатото, си спомнувам. Чекорев споро по хеот, во мене бранови и бури. Солзите ги сопирав, да плачам се воздржував. Додека чекорев, дош прокапе. И тогаш солзите мои потекоја. На минувачите чудно им изгледав. Споро чекорев, без шалвар. Забрзав да си помислат, се упатил некаде. Благо ветре, гранки, миша, во мене страшна бура. Да се смирам сакав. До извориве тогаш стигнав. Предание тога слушнав, предание кој е за сите кои се колебаат дали во љубов да веруваат. Предание за Јована. Јована мома убава, во љубов верувала. Јована мома убава крај изворливе платното свое го белела. Платното свое го белела за саканиот, што го барала. Додека го барала, таа љубела, но понекогаш и со наивност. Некои од девојките изборувале, од туги грешки да се поучи. А некои пак и од девојките ни од своите не учеле. Тие платното свое не го белеле. Го пронашла Јована својот сакан. Да ја запроси чекала. Додека чекала љубела, но сега без наивност. А тие платното што не го белеле и велеле, кој знае каде е? Го нема, каде да дојде? Но за да може да знаат тие платно што не вела дека љубовта не изневерува. Изневеруваат луѓето не целосно што љубат. И тие што воопшто не љубат. Љубовта не изневерува. Заветот го исполнува. Седат крај извориве минатото и сегашноста, дождот им е пријател, преданието се пренесува. Забрзаниот патник тога си замина, од извориве се напои, бурата сакаше да ја смири, добрината да не го напушти. Седам крај извориве, гледам, чиста вода, жубори се слева. Гледам патник забрзано наближува, жедно да ме види доаѓа мојата сега сакана. Ме прегрнува, ми вели, платното свое го избелив, со сочувствување, со солзи и со добрина тебе ти го дарувам. Со чиста љубов ме заведува,
платното ми го постела. Легнувам на постела избелена, навалкам, гледам, се радувам за патникот минатото и днината што ја избели. Лежев на постели бели, јас да ги извалкам знаев. Лежев на постели, извалкам јас, тогаш до извалкам. Но во љубов верував. Постела чиста посакував. Чиста да не ја извалкам, учев со сочувствување, солзи и со добрина. Научив колку во кого да верувам. Колку во кого да верува добриот, ќе научи да проценува. А злиот, за не може да учи, кога во љубов не верува? Браво, Алекс Руде. Dobro, stavite tega u tanju. Marijana Kopačka. Moram da Lilijana da vнимава, не можам просто да... А, па да.